со тоа што имаме можност да го кажеме своето мислење, да го дадеме својот глас, правиме чекор кон наша подобра иднина. Го правиме она и донесуваме одлука што е најдобро за нас во тој момент. Сметам дека кога секоја индивидуа ќе го искаже своето мислење и својот глас, општеството ќе стане секако подобро. За мене демократијата значи слобода, слобода пред се на мојата мисла, слобода да ги уживам сите граѓански права, слобода на глас, слобода да творам и да создавам во слободна држава. Затоа ми е многу важно да се развиваме во едно демократско општество, во општество во кое сечие мислење ќе биде важно, бидејќи сметам дека некогаш можеме многу повеќе да научиме од другиот. Искрено, за 10 години ја гледам во развиена европска држава, каде што младите ќе можат да просперираат, ќе ги исполнуваат своите сништа. Гледам една зелена држава во која што ни е развиена свеста за екологијата, свеста за подобро утре, свеста за тоа дека во општеството живееме и сме сите различни и дека можеме да учиме едни од други. Мислам дека конечно за 10 години ќе дојдеме до степен да се почитуваме и да ја почитуваме заедницата во која што живееме. За крај, мојата порака е дека секој од нас треба да го прави најдоброто што може да го прави. Прво за себе, потоа за своите блиски и на крај, правејќи го тоа за себе и за своите блиски, прави добро и за својата држава. Затоа сметам дека секој еден од нас треба да излезе и да гласа и да го даде својот глас и своето мислење на претстојните претседателски и парламентарни избори.